Почитувани граѓани, пратениците и советниците од Социјалдемократскиот сојуз од Битола, од општина Могила и општина Новаци, изминатите неколку дена се во сите населени места кои што се загрозени со поплавите предизвикани од излевањето на Црна река. Главна причина за поплавите во Пелагонија, за поплавеното Битолско поле, Прилепско поле, се неисчистените канали на Црна река. Уште еднаш излегоа на површина погрешните политики на власта. На овие луѓе овде не им се потребни споменици од мермер и бронза. Не им се потребни ниту палми, ниту жални врби. На овие луѓе им е итна потребна помош, пред се да се исчистат каналите, да се одводнат површините и да се превземат сите мерки кои што се во надлежност на владата и на надлежните институции. Во изминатиот период ние предупредувавме дека ќе дојдат до овие состојби. Ја повикуваме власта која е надлежна веднаш да им помогне на луѓето, да ги превземат сите мерки за помош на населението, да се исчистат водите од домовите, од населените места. Власта не е подготвена со две машини да ги исчисти сите овие простори. Сметаме дека итно треба сите да им помогнеме на овие луѓе. Ние сме тука со цел човечки потенцијал и морално да им помогнеме на овие луѓе. Го повикувам и министерот кој што е денес овде, Ставревски, и вчера министерот Цветков, кој што признаа дека неисчистеното корито е основната причина за излевање на Црна река, да веднаш ги превземат сите неопходни мерки. Во наредниот период очекуваме дека ќе се бидат мобилизирани и дека ќе им се помогне на овие луѓе. Во прашање се и животите на граѓаните, во прашање и добитокот кој што е заглавен во шталите и во дворовите.